По изградбата на првата паркинг платформа во општина Штип спрема трговскиот центар, во завршна фаза е и втората ваква платформа спрема театарот во градот под Исарот. Оваа паркинг платформа се предвидува барем делумно да ги задоволи проблемите со паркирањето, кое претставува ноќен кошмар за граѓаните во општина Штип. Сѐ уште истата не е пуштена во употреба, но маката не ги изостави граѓаните, па истите веќе паркираат на неа. За сега не се наплаќа, но се користи. Новата платформа сѐ уште не е дадена во владение на јавното претпријатие Стипион, таа званично сѐ уште не е завршена. Се надевам дека во скоро време од страна на комуналното претпријатие ќе биде предадена, од страна на Одделението за комунални работи ќе биде предадена на јавното претпријатие Стипион. Кога точно ќе заврши официјално нејзината финализација не се знае, бидејќи побаравме одговор од надлежните, но и тие сѐ уште немаат информации за конечниот краен рок кога истата ќе биде пуштена во употреба. Како и да е, барем одреден временски период на оваа паркинг платформа, граѓаните во општина Штип ќе можат да ги остават своите автомобили, да завршуваат дел од своите обврски без при тоа да плаќаат за оваа услуга. Бидејќи со изградбата на двете нови паркинг платформи не се задоволуваат во целост потребите на граѓаните и истовремено не се остава простор за пешаците, предвидено е изградба и на катна гаража.